Судскиот совет не најде ништо спорно во пресудата на тетовскиот судија Елведин Ферати, со која му досуди 2-годишна затворска казна на Менсур Пајазити, кој смртно ја прегази 22-годишната Теодора Ристовска. Во образложението што го објави Советот, откако тричлена комисија направи увид во предметот, наведени се постапувањата на гостиварска апелација и намалувањето на првичната пресуда од 3,5 на 2 години затвор, откако вишата јавна обвинителка предложила делумно да се уважи жалбата на Пајазити. Потоа одлуката на Врховен да го врати предметот на повторно судење, откако тој пак поднел жалба, и на крај одлучувањето на судијата Ферати во повторената постапка. Согласно членот 428 од Законот за кривична постапка, ако изјавена жалба само во корист на обвинетиот, пресудата не смее да се измени на негова штета во однос на правната оценка на делото и на кривичната санкција. Ставот на Судскиот совет е на иста линија со поддружницата на Сдруженијето на судии во Основен суд Тетово. Според нив, иако законот предвидувал максимална казна од 5 години за сообраќајка од небрежност со смртни последици, судијата не може да одреди поголема казна од 2 години, поради одлуките на гостиварска апелација и Врховен суд во претходната постапка. Судијата во повторената постапка обвинетиот го осудил со максималната дозволена казна затвор, имајќи ја предвид забраната за менување на полошо, како начело предвидено во Законот за кривична постапка. Во ситуација кога по барање на обвинетиот Врховниот суд ги укинал пресудите и предметот го вратил на првостепениот суд на повторно одлучување, и поради оваа забрана, новата пресуда не смее да се измени на штета на обвинетиот, ниту во однос на правната квалификација на делото, ниту во однос на кривична санкција. Семејството на Теодора претходно преку отворено писмо изрази благодарност на премиерот Мицкоски за, како што велат, поддршката и на времената реакција. Изрази очекување Судскиот совет адекватно да реагира за пресудата, која оценуваат како скандалозна и срамна одлука, а изразуваат и сомнеш дека е резултат на политика, мито и корупција. Но по денешниот извештај од Судскиот совет, единствената надеж за корекција на пресудата сега е во апелација, доколку обвинителството одлучи да поднесе жалба.